Многобројните инфраструктурни проекти кои ги имаме предвидено во нашата изборна програма, денес ќе презентираме еден, кој се надевам дека ќе го привлече вниманието на граѓаните на општина Битола, особено на граѓаните на Нова Битола. Тоа е булеварот Васко Каранкелевски, Партизанска, дел 1, во должина од 1830 метри. Овај булевар го предлагаме затоа што просторните услови го овозможуваат тоа и затоа што потребата од него е повеќе од евидентна. Булеварот ќе биде со четири полувозни ленти, по две од постраните, а на средина ќе има зеленило некаде околу 2 метра широко. Во долж на булеварот ќе има од двете страни пешачки зони, а дополнително на тоа од едната страна ќе има велосипедска патека. Исто така, булеварот ќе биде во целата негова должина со модерна урбана опрема и со најсовремена хоризонтална и вертикална сигнализација. Со овој проект, со овој булевар, Битола ќе добие лик на современ град, а граѓаните на Битола, особено во овој дел на нашиот град, ќе добијат едно сообраќајно решение, бидејќи битолчани тоа го заслужуваат.